Нова собраниска седница се уште не е закажана. По немилите настани во собранијата кој се случи на 27 април, пратениците се уште не седнале во пратеничките клупи. Новоизбраниот председател на законодавниот дом Талат Џафери на собраниските известувачи им вети фер соработка и посочи дека ќе биде председател на сите пратеници. Според досегашните информации, седница ќе биде закажана од страна на Џафери во оној момент кога тој ќе смета дека е време, а истата се очекува да биде за избор на новата влада.